трипартитен договор немаше. Треба да бидете искрени, бизнис заедницата не учествуваше, дури има и забелешки во однос на оваа измена и дополнување. Меѓутоа, сакам да кажам за ефектот од овој проект, кој што го видовме кога правевме ребаланс на буџетот. Ако владата имаше резервирано 4 милиони евра за оваа намена, се искористија само 10%, односно 400 илјади евра. Е, тоа е ефектот. Дури економистите и бизнис заедницата вели дека стопанството овој проект не го препозна и економијата овој проект не го препозна. Друго што сакам да кажам, има време, дали кај вас има овие денови јавување од страна на работнички од текстилни индустрии? Кај мене има, колешки, и вчера и денес, многу од нив се испуштени од работа. Значи, еден закон ние кога носиме, треба да ги гледаме сите аспекти. И како влијае тој, и треба да влијае подеднакво и кај едната и кај другата страна. Не може еден закон што носиме да влијае негативно врз работниците.